А сега еден мал сегмент за нашите најмлади и најсакани. Исповед на Дедо Мраз, 62 години, од Лапонија, невработен и во бракоразводна парница. Има уште 3 години до пензија, а нема пари да докупи стаж. Вели, светот му се срушил како кула од карти од економски реформи, гринфилд и браунфилд инвестиции во Македонија. Ова е исповедот на Дедо Мраз. Никој не ми пишува желби повеќе. Очигледно секој има сѐ во Македонија. Но додека им требав, ми пишуваа. Ха, сега се осеќам искористен. Бракот ми се растури. Се свртев кон алкохол. Откако немам работа, почна да ме избегнуваат сите. Немам пари ни за лекови. Се обратив до институциите, а тие немаат слух за моите проблеми. Сакам само достоинствено да дочекам пензија после толку години работа. А ништо посреќно не завршија ни неговите ирваси кои мораше да ги продаде на месарата кај Ирфан, за што доби надоместок од 400 евра, поради кој му беше укината и социјалната помош. Дали институциите ќе се сетат на Дедо Мраз, останува да видиме.